Не се сите чесни во оваа криза, некој сака и да заработи повеќе, значи од страна на бизнисот, меѓутоа од друга страна, и ако имате понуда од првиот што ќе налетате и ќе купите, цената мислам дека диктира баш тој понудувач. Ако имате повеќе понудувачи, тоа секогаш гарантира и пониска цена и повисок квалитет. И исто сакам да тука да напоменам дека на пример имаше институции, еве здравство, после почетокот се консолидира, па на едно место ги објавија сите одлуки, сите овие преговарања и така натаму, што повторно ќе кажам не беше случај со владата и со генералниот секретаријат на владата. А вкупно до сега се потрошени повеќе од 1 милион евра преку овие набавки. И мислам дека во следниот период ќе треба да очекуваме и повеќе пари и повеќе договори, и затоа апелирам на институциите да ги објавуваат навреме договорите, затоа што секој трети договор е објавен со задоцнување повторно. Свесни сте. Хаос беше на почеток. Никој не знаеше како ќе се движат работите, и јас сум пресреќен што денеска првата и основна задача што ја имавме е тоа да спасиме многу човечки животи, кривата да не расте, да не се преоптеретат болниците, да ја менаджираме состојбата и да немаме уште поголем хаос и непосакувана состојба. Меѓутоа, од друга страна, точно е дека треба да се поправаме и ќе се поправаме од ден во ден од аспект на објавување на информација. Меѓутоа, зарем некој очекува дека негде во средина на март можеше да се разговара за цена на маски, на ракавици, на респиратори? Немаше. Значи, на влада сме разговарали, има ли некаде на пазарот во светот? Вие се сеќавате, имаше информации дека големи држави на аеродроми си ги крадат една од друга, доаѓа во кеш и го плаќа авионот, наместо во една земја, оди во друга земја целиот тој контингент на маски, ракавици, што и да е. Одеднаш сите побараа од државата да дистрибуира маски, ракавици, општини, локални самоуправи, мали места, институции разноразни, и верувајте, се носеше како ќе се стигне и каде може да се дистрибуира се што е потребно, затоа што пациентите доаѓаат секој момент. И вие тука немате простор многу за долги анализи, за навалувачи по кои критериуми ќе им ги ставите. Ако ставите критериуми, ако оди по процедура на бавката, Герман многу добро знае колку дена ќе трае, а може да трае и месец дена и повеќе.